Вчера нешто по 15 часот, близу една од последните куќи во периферијата на населбата Оризари, кај месноста Бели Камења, палејќи стрниште, се самозапалил и изгорел 82-годишниот Б.П. Тој ја палел сувата трева околу оградениот простор кој бил негова сопственост. Меѓутоа, од ветрот и од невнимание, огнените јазици ја зафатиле неговата облека која се запалила и го зафатила целото тело. Соселани кои работеле на нивите притрчале да му помогнат, но веќе било доцна. Токму на ова место вчера во пожар изгоре старец од 82 години, жител на населбата Оризари, кој овде има во непосредна близина и семејна куќа. Човекот живеел сам. Од очевидци дознаваме дека овде затекол само дека старецот лежи, му притрчале на помош со обид да го изгаснат огинот со вода, меѓутоа веќе било доцна, бидејќи старецот им подлегнал на повредите од оганот. Првиот кој му притрчал на помош на старецот денеска за ТВ Кочани изјави. Сега се наоѓаме на местото викани Бели Камења. Кога доаѓаа на лозјето, забележи дека тука горе и од таму викаше друг човек што чува овци, викаше за помош по народот. И јас се страша, човекот гореше, па пробаваме да го изгасиме, да го спасиме, не можеме. Веќе беше изгорен. Вода имаше таму, има у тоа бурето има вода и кофа имаше. Не знам, ја кога дојдов, он веќе гореше, лежеше на... На старецот неодамна му починала бабичката, па живеел само куќата, бидејќи синот бил на работа во Италија, а ќерката мажена во истото село. Сам моментално, жена му почина пред нема година. Син има во Италија и има ќерка тука, мажена во Оризари. Од мештани дознаваме дека старецот и пред извесно време потпалувал стрниште и се здобил со опекотини по телото. Од екипа на територијалната противпожарна единица Кочани пожарот бил изгаснат. Полициската екипа извршила увид на местото на несреќата, а по овластување на јавен обвинител телото на починатиот било предадено на семејството.